Се работи за пожар на ѓубришта во районот Вардариште. Дојавата е негде во 18:15, на лице место сте стигнати за неколку минути. Кога дојдовне на лице место, видовне дека се работи за поголема количина на ѓубре. Веднаш е побарано од центарот автокомандата дојдат уште две цистерни. Дојда, тоа е. Во моментот гледате сами каква е ситуацијата. Гледам дека и пукна нешто. Има ли опасност за околината? Гледам тука некои објекти, има далновод таму, дали има опасност да се прошири? Нема опасност за околината, освен тоа што гасовите од горењето најверојатно одат на кај градот. Други опасности нема. Пожарот е во еден круг од 100 на 20 метри. Се работи за многу голема количина на ѓубре. Се надевам дека за саат време состојбата ќе биде стабилизирана, односно пожарот ќе биде целосно изгаснат.